Во текот на вчерашниот ден, во периодот од 16 часот до полноќ, спроведена е зајакната акциска контрола во делот на сообраќајот на територија на град Скопје, и тоа во општина Илинден и општина Кисела Вода, населба Драчево, при што санкционирани се 78 возачи. Во периодот од 16 часот до 20 часот на територија на општина Кисела Вода, населба Драчево, санкционирани се вкупно 47 возачи, меѓу кои 14 за возење без возачка дозвола, две санкции за возење под дејство на алкохол. Во периодот од 20 часот до полноќ на територија на општина Илинден санкционирани се вкупно 31 учесник во сообраќајот, од кои осум управувале возило без возачка дозвола, три со изменета важност на регистрација на возилото, пет возеле под дејство на алкохол, шест санкции за возач почетник. Засилените акциски сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, за да ја зголемиме безбедноста во сообраќајот и заедно да придонесеме за посигурни патишта.